Добро вечер, Македонија. Ви благодарам што и вечера сме на истата фреквенција. Ова е, така, уште еден сериозно комплициран ден, ако се анализираат сите обштествено-политички случувања. И за таа цел ја правиме оваа вонредна епизода на вечерното шоу, кое што нема да е баш во шоу атмосфера, бидејќи темите не се од тој жанр. Меѓутоа, ќе зборуваме за сите работи за кои што вие сакате да слушнете заедно со моите гости Иван Стојлковиќ, Игор Јанушев, пратеници во Собранието на Република Македонија. Добро вечер, добро дојдовте. Фала ви што сте тука добро и во оваа саботна вечер. Добро најдов. Како го оцените денешниот ден во смисол на значајност, кога се во прашање, во последниве години малце за жал свикнавме на денови во кои што мнозинското население има чувство дека се губи самобитноста на државата. Ова веројатно е еден од тие денови, не пресуден, не клучен, бидејќи собранието денес не носеше некаков си правен акт кој што има правна сила, меѓутоа послужи како некакво си алиби за предавството. Стојлковиќ, вие сте одамна во политиката, имате огромно искуство во парламентот и сте припадник на Српската заедница, меѓутоа еден од најлојалните граѓани на Македонија. Што вие мислите за она што денеска се случуваше во парламентот? Не знам зашто не продолживте шоу. Па, театар. Ова денеска беше еден театар. И ми изминати денови беше еден театар кој мораше да се одработи, затоа што ова што и сами рековте, дека одлуката нема никакво правно дејство. Беззначајна е. Одлази циркус. Путувајќи циркус, како беше. Меѓутоа, ова е, знаете како. Секој биран начин на кој ќе ги представи работите пред јавноста и начин на кој ќе ги се обидет да ги доближи работите до граѓаните, барем она што наумил. Очигледно тоа што го наумиле, не го спроведа на најдобар начин, ни маркетишки, ни на било кој друг начин. Маркетишки мислам дека беше дури грозно овој организиран пристапот по сето ова што случуваше со овој така наречен француски предлог, дури спротивно на маркетиншките правила го одигра и предизвика дури гнев кај населението од една страна, а друга страна сметам дека направи една голема грешка затоа што знаете како во собранието се доаѓа да се брани или да се напаѓа одредена приказна. Ние бевме сведоци дека претениците од власта не бранеа. Знаете зошто? Затоа што нема што да бранат. И кога немаат што да бранат, нормално дека претениците на опозицијата ќе доминираат и ќе извојуваат, ај сега, со спортски речи кажено, убедлива победа. Она што да, победа во смисла на доловување, објаснување на јавноста за она која е поентата и суштината. Па јас сметам дека ние успеавме како претеници подобро да ја објасниме суштината на сето оно што се случило како претениците на власта, а претениците на власта сметаат дека со молчење ќе ја завршат работа. Како и секогаш. Знаете како, од 2017 година до денеска, сите такви активности секогаш се спроведувале на истиот начин. Ќе дојде документ кој е очигледно неодржлив по сите правила и принципи на работата на собранието и они ќе си одмолчат, опозицијата ќе си одработи своја дело и они ќе си ја завршат својата работа и така, така поминувале многу работи, така поминувале. Обично со европско знаменце до сега се тера, сега... А кога не можат да одговорат на тоа што им е потреба, тогаш нормално се става европско заставица и со европско знаменце се туркаат сите работи. Неколку пати интервенирано до Европската комисија дека се злоупотребува европското знаменце, меѓутоа знаете како е. Беше прилично тензично овие денови во парламентот, иако формално правно владата не мораше, немаше никаква правна основа да оди во парламентот и изведе едно сценарио за нели алиби дипломатија малку дека ете одлуката која што ќе ја донесат за прифаќање тој така наречен француски предлог за колоквијално објаснето бугаризација на Македонија побара зацкривање позади собранието. И таму овие денови, како што забележа и Стојлковиќ, за овој најдобар предлог кој што сме го имале, немаше ниту еден представник на власта кој што ќе го пофали предлогот, ако нели бил толку добар. Напротив, имаше луѓе кои што само се јавува
понекогаш за реплики, чисто веројатно за медиумската слика да не биде тотално еднострана, само опозицијата да ја изнесува својата критика. Денес се Игор се јави ти за збор, кажа дека не си планирал, меѓутоа на крај веројатно не можеше да издржиш и мораше да ги дадеш своите 5 денари на темата, така наречено. Како ќе се гледаш ти утре со тие луѓе повторно во собрание, нели? Повторно ќе има нови седници, нови закони, ќе има буџет за гласање и така натака. Се скрши ли нешто овој пат кое што не може да биде залепен? Најпрво би сакал да дополнам една работа во однос на тој Иван што збореше. Едноставно им се во цело стргна маските, дека буквално ниту еден од тие што се таму и што условно кажано треба да се избраници на народот, не им е гајле што народот мисли и дека едноставно нема никогаш да се борат за интересите на државата и граѓаните, туку е битно што ќе им биде кажано од Бихачка. Како ќе биде понатаму во парламентот, ќе биде тешко. Зошто го велам ова? Без разлика што ние имаме диаметрално спротиставени ставови политички во однос на најголемиот дел од работите кои што идат во собранието, сепак нели има еден човечки аспект што нели на сите ние како човечки битија ни налага кога ќе се сретнеме во ходник, на паркинг, кога пиеме кафе во бифе или се разминеме во некој од салите комисија или едно здраво се кажа, си кажеме здраво или нели да размениме и по некој збор. Веројатно ќе нема да биде дефинитивно исто, особено нема да биде дефинитивно исто со делот пратениците македонци кои што доаѓаат од СДСМ, кои што можеби јас тука ќе отргнам од личен момент и верување како ќе се одвива овие работи кои што денеска нели завршија, но сепак нашите колеги настапи на самата говорница овие денови со молби до нив дека може да ги вразумат. И тоа е едно тотално разочарување да види не само ние, да види целокупната македонска јавност, па и светската јавност, бидејќи бевме нели под будното око на сите овие денови, како е спремен да се откаже од се што неговите предци граделе низ историјата, само за да го, условно кажано, задоволи шефот. Види, прашањето во однос на тоа како вие утре ден ќе се гледате во собрание нема врска со емотивната состојба ваша како пратеници, нели, дали ќе се чувствувате вака или онака, туку бидејќи нели сепак сите 120 сте внатре за да ја одговорите на довербата која што вие дале гласачите на избори. Меѓутоа моето чувство е дека после овие случувања, еве една паралела може да направиме со она во 2018, односно 19-та, што се случуваше при гласањето за преспанскиот договор и денес, паралела во смисол како тогаш беше кувана јавноста, какви приказни беа зборувани и како денеска повторно некои од тие приказни се рециклира. Она што е клучна разлика меѓу тогаш и денес е што денес 75% од македонскиот народ и без да ги знаеме тие протоколи кои што тек допрва ќе дојдат и крокодилите кои што ќе излезат од таму, 3/4 од мнозинското население во оваа земја се против овие политики кои што власта како сивоња буквално ги застапува. Стојлковиќ, зошто го прават тоа? Знаете како спомнавте испитување на јавното мислење, по она што јас ги гледав испитувањето на јавното мислење, 3/4 македонци се контра, се тоа што се случува на контра така наречениот француски предлог,
а нешто повеќе од 3/4 од населението против францускиот предлог се представниците на помалите етнички заедници, што е просто неверојатно, за мене дури е вака изненадувачки позитивна бројката. Ки сите останат. И кај сите зборам, кај сите останат, значи Срби, Турци, Роми, власи и Бошњаци, поголеме процентот, значи на спротивање на така наречениот француски предлог. А од друга страна, кај албанците тој однос е спротивен. 75 се за, значи 1/4 е за. Има ли тоа врска со односот на Албан, мислам со поврзаноста меѓу Македонија и Албанија? Па не, јас не, јас сега мислам не би, ја, тоа ми беше дискусијата. Јас никогаш не сакам да се упуштам во нешто што, значи претениците македонци да, кога треба да говорат за нивните идентитетски овој прашања. И тука, значи моето мешање е нека илузорно затоа што тие подобро си ги познаваат своите проблеми или проблемите со кои се сочува македонската држава. Меѓутоа јас сум роден тука. Живеам со тие луѓе. Јасно ми е што се случува и на некој начин покажувам елементарна солидарност со нив и се трудам тоа да биде отворено, да не биде прикриено, затоа што знаете како, ако живеете тука, ако сте родени тука, ако сте учеле тука, ако го делите лебот тука, ако се завршили училиште тука, си плаќате даноци тука, се на крајот од кришта се што имам ми е тука. Сега не знам со кого да бидам солидарен, со некој од Аляска, од не знам каде, од Марс или со тоа со кого живеам. Тоа е првата елементарна работа во овој приступ. Меѓутоа, знаете како, овдека има две работи кои сакам да кажам. Првата работа е тие 25% албанци кои при испитувањето на едното мислење се, на пример, против предлогот. Се против предлогот и се на страната на македонскиот народ, ги нема како представени во политичката елита кај албанците. И тоа мислам дека е главниот проблем. А уште поголем проблем е што јас сметам дека, пошто ја длабоко верувам дека во политиката нема случајност, ја длабоко верувам дека проблемот со пакетот Македонија и Албанија е смислена работа. Мислам дека на некој му требаше албанците да бидат вклучени во оваа приказна и на некој начин не знам како луѓето разбират, меѓутоа вистината е не може да се опровргне. На некој начин ги стави албанците од и политичките представители на албанците во Македонија во ситуација да бидат директни учесници во она што се нарекува борба за македонски идентитет и ги ставија во сосема непријатна позиција. А таа непријатна позиција се однесува на тоа дека живеат тука, дека мора да мора под наводници, и ја мислам дека е мора и морално да бидат на страната на македонскиот народ кога е загрозен идентитетот на македонскиот народ. Да, видите, од една страна имаме вредности како морал, како лојалност, како етика, од друга страна демократијата е брутална и 50% плюс 7 се секогаш повеќе од 49,99%. Па затоа сметам дека тука е проблемот на дипломатијата која направи таков превид. И сега дали превид или намерно, ја сметам дека намерно да ги влучи албанците во тој процес. Не знам од кои причини им треба албанците да бидат дел од овој процес. Видете, Иван... дали е позитивен или негативен резултатот, им требаше. А зошто им требаше? Мислам дека јас се обидов да го објаснам, обраќајќи се кон представниците на меѓународната заедница кои беа во собранието, а тоа е дека во Македонија во изминатите 5-6 години се случува еден процес кој мислам дека излегува надвор од оквирите на нормалното функционирање на државата и ќе се обидам и пред гледачите и се обидови на представниците на меѓународната заедница да ми објаснам, а тоа е фактот дека се решаваат крупни прашања, а во позадина се руши уставноправниот систем на државата. Механизмите кои со рамковниот договор се воспоставени да носат во државата политичка стабилност, меѓуетничка толеранција и доверба, се разрушуваат една по една. Јас набројав три такви институции од рамковниот договор, душе е две директни, една продолжена институција од рамковниот договор, така наречен комитет за односи меѓу заедниците, кој беше замислен како втор дон во собранието, каде што нели ќе се расправаме за сите важни прашања кои се однесуваат за културата и идентитетот на сите припадници на заедници што живеат во Македонија. И он беше направен и по бројка така, за да може да одговори на потребите, односно на проблемите кои ќе се јавува во функционирањето на државата и преку јавна расправа на тоа тело, за да може да се
канализираат сите можни проблеми и да се чува меѓуетничкиот мир. Меѓутоа сите тие механизми потврдија сега. Тој механизам, сега ќе ви кажам, значи комитетот за односи меѓу заедниците не постои под наводници, стана обична собраниска комисија. Не е тоа случајно, тоа е по налог направено. Значи таа една од институциите која беше предвидена за тоа е тргната. Втората институција која беше предвидена за соромковниот договор за да се избегнат можни меѓуетнички тензии и политичка дестабилизација беше така нареченото Бадентерово мнозинство. Бадентеровото мнозинство сега кога македонците под наводници се прегласани, а се прегласани од страна на припадниците на националните заедници и од малцинските македонци, тогаш Бадентеровото мнозинство е доведено до абсурд. Оно не важи за припадниците на најголемата национална заедница, односно за македонскиот народ, што е, да не кажам, апартхејд. Што во крајен случај на вистина можам да го разберам чувството на македонскиот народ кога станува збор за ова. И третиот инструмент е продолжен дел од рамковниот договор, така наречен мајски договор, кој зборува за принципот победник со победник. Значи сите оние инструменти кои беа предвидени да го стабилизираат политичкиот живот во Република Македонија се избришани и не постојат. А не заборавите дека Охридскиот договор стана составен дел од Уставот на Република Македонија. И сега, дали тоа намерно се прави? Или се направи случајно, тоа мислам дека овдека постојат треба да... Или баш треба да постојат сериозни институции кои ова треба да го проблематизираат во јавност. И затоа јас зборев сакав таа завеза, која се подига кога се решават вакви прашања, да ја тргнам и да видам што е позади сцената. Сакам сака на меѓународната заедница да и се обратам. Што се случува позади сцената? Затоа што ние со ваквите политики, со рушење на сето она што гарантира на некој начин политичка и меѓунационална стабилност, мислам дека ќе имаме проблем затоа што веќе длабоко зачекоривме во процесот на градење на двонационална држава, а сето тоа се одвива надвор од уставот и законите на Република Македонија. Мислам дека ако не се стави крај на ова, мислам дека работите веќе на брза шина ќе одат по пат по кој мислам дека ниту еден од граѓаните на Република Македонија не би го посакал, а тоа е патот на политичка дестабилизација која со себе ќе понесе економска дестабилизација, економски проблеми во државата, враќање на меѓуетничките тензии и слично. Така да тој аспект, ова што го работат во крајна инстанца според моја длабок оцека е злосторство према државата и према сосениот народ и граѓаните кои живеат тука. Ние, односно владеачката гарнитура на тој начин, свесно или несвесно, независно, ги турка граѓаните во криза, наместо да им отвора перспективи. Ова не е отворање перспектива денеска што се случи, ова е само махачкање очи на јавноста со така наречени успеси кои не значат ништо и никому не му се битни, а од друга страна се случуваат крупни работи кои утре можат да предизвикат сериозни проблеми. Видовме славење денеска, мавтање со знамиња, имаше и вчера некакви си такви сцени. Може би илузорно да коментираме однесувањето на помалите политички партии, тие беа денови во фокусот на вниманието, што ќе каже Павле, што ќе кажат ЛДП, што ќе каже... Но во СДСМ има 34, ако не се лажам, пратеници, 33 или 4, кои што се македонци. Игор, како тие луѓе е возможно сите 33-4 унисоно да се однесуваат како без да навредам никого аутистични по однос на сите укажувања на целокупната јавност. Јас не видов деновиве ниту еден експерт дали од домен на евроинтеграција, дали од домен на дипломатија, надворешна политика, од било кој домен ресор кој што ги тангира овие теми, кој што кажал еден убав збор за тој така наречен француски предлог. Освен партијата на власт, која што како пијан за плот се држи и го фали и се трудат таму нели на фанфари да го... Фалистички начин да... На еуфорија да се ако им ги погледнеш фаците и ако така една лаичка анализа да направиш на фацијалната експресија и на body language-от, ќе видиш касето тоа е силено. Добро, ово од фарма ли се излезени сите тие луѓе? Јас навистина го мислам тоа што кажав денеска. Значи, нема со кого можеш да разговараш. Ако сака некој да се осеќа дека е навреден, слободно дека биде навреден. И да бидам искрен, еве можеби првпат на едно лакво не
веќе се обратам пред македонските граѓани, многу пати сум бил на медиумите, ама довде ми е веќе тоа лажно продавање морал. Еден ни кажува таму што да не правиме собрание, он истото го прави секој ден. Овие другиве ни држат предавања за европски демократски вредности, појма немаат што е тоа. И за ние треба да се срамиме и да се пазиме да не ги навредиме. Нит се срамам, нит па веќе ќе се пазам. Значи тие таму се однесуваат како класични идиоти. И еве сум на телевизија, не сум на говорница, слободно нека ме тужат сите до еден. Сите до еден. Сите до еден. Станува проблем. Ти покажеш дека ова, он ти кажа не е така. Ти покажеш документ, лист, закон, информација, изјава, небитно кој да е темата. Еве, нека не е ова најболната. Добро, ова е едно од најболните прашања. Не, знаете како, се извинам, морам да го мислим, морам. Игоре, и вие фатите може би најтешката тема. Нивото на собранието, на мистина е, јас сум долго години присутен. Значи имам несреќа што последниве неколку години сум одсутен заради од други причини, не можам да учествувам на соодветен начин, и тоа тука сум. И ги памтам овај парламентарните состави каде што искрен да бидам, ноќе се подготвував кога требаше да идам на седница на собранието. Затоа што знаете, ако излезете и кажете нешто што не одговара, знаете дека ќе ве дочека некој од пратениците и ќе ве истресе од гачи. И ќе не знаете каде се наоѓате. И затоа морате да се подготвувате. Сега немате што да се подготвувате. Затоа што од таму колку ги набројавте, на прст на една рака може да се набројат луѓе со кои можете да разговарате. Прва причина. И втора причина тоа што советите што ги предпоставувам сега, не можам да бидам сигурен, да тврдам сигурно дека е, меѓутоа со логичко заклучување може да се заклучи дека тоа е така. Маркетичкиот пристап кој го одбрале е да не навлегуваат во стручни расправи затоа што немаат поема за поголемиот број од работите, туку се тоа изгледа да им го доближиме на граѓаните да не ме свати некој погрешно. Вика, сестра ти е курва. Да бе, ама јас немам сестра. Бе, што ме интересира што ти немаш сестра? Сестра ти е курва. И тоа е ниво на расправата. И сега како да се... И сега со такви луѓе, како да се разберете? Што да се разберете? Едно од прашањето кој што ме најмногу ме мачат, искрено. Скрос Иван управо за ова што кажа. Јас се согласувам, Игор, ама... Јас сум прв мандат пратеник. Кој е сврзното ткиво што ние го имаме меѓу нас како земја? Нема Богдан, нема тука, нема ништо. Интрамакедонски проблем имаме. Како ние ќе се споиме како луѓе утреден? Човеку, нема ништо што лепи тука. Каде води тоа? Е у криза. Сериозна. Не од сега. На едно ниво сега имаме проблем со години на назад. Со соседите имаме еден проблем. Ама кој ги криеш проблеми? Ситуација... Таа политика е оваква инфантилна политика. Оваа ситуација изложи еден друг проблем. Меѓуетнички, за жал, така испадна, математиката тоа го кажа. Добра е забелешката дека оние 25% од втората најголема зеница во Македонија не се представени во собранието. Немаше ниту еден кој што ќе речеше извините, ама... Јас стварно сметам како... Тоа е резултат, дајте како, тоа е елементарна одговорност, они требаше да имат елементарна одговорност за односот кон македонскиот народ. Тоа е елементарен однос, еден не изгледаше да кажеш. Не. Тоа е проблемот, дајте како. Овдека сите им се полни усти, јас сега имам потполно право да зборам, затоа што ја останав единствен на оваа страна на барикадите, и тоа ќе го кажам овдека, и немам никаква препрека да го кажам. Дајте како, ова изгледа по системот, сите подржуваат. Меѓутоа, мислам дека чувството на македонскиот народ е по системот. Еј, бато, не ме брани више, те молам. Да, фала да сте ме браниш. Не ме више брани, молим те затоа што работите се такви какви што се. И тука се тие проблеми за кои некој, повторно ќе кажам, како намерно да ги стимулира. Игор, дали чувствуваш дека овие денови се направи се што можеше да се направи, иако се реално знаеме дека формално правно ова одлука на собрание беше само алиби одлука за да се покрие задникот на владата, но како цениш, комуницираш со твоите сограѓани, со луѓето кои што ги среќаваш постојано по социјалните мрежи, дали сметаш дека луѓето сватија што се случува и дека пратеничката екипа направи се што можеше да се направи
за да ја презентира ситуацијата таква каква што е. Апсолутно, а еве ќе искористам веќе кога дојдов на моменти да им честитам и да ги поздравам. Протестувам Иван тука ќе се вклучи останатите колеги кои што овие неколку денови заеднички по цели денови се обидувавме пред македонската јавност да покажеме што се случува, иако нели на почетокот и почнавме со тоа дека јас и воопшто не сакав ова да учествувам и кога нели се разговаравме меѓу нас во однос тоа што е најдобро нели како да да настапиме во однос на нели целата оваа ситуација, јас од сам старт и се уште тоа го мислам. Видете, ние дискутиравме за нешто што не ни беше доставено. Значи, ние неколку денови, колку 3-4 денови изгубивме у денонокни расправи и обвинувања во однос на ништо. Еве, не знам, денеска се гласаше. Еве ги заклучуваат. И тие ги менува некој. Да, значи, пет пати изменети во сад време. Па мислам дека Иван беше последниот говорник на денешната седница, додека говореше или ги повлекува и ги замени. Но тој е само еден дел од приказката. Моментот беше следен. Закажа седница за буџет. Истиот ден денеска, да продолжи. Еве ќе продолжи понеделник. Тоа ти исто ко да разговараме за буџета, буџет не доставен. И ќе му кроиме на Петко капа, Петко е нероден. Добро, ама Талат Џафери, тоа се случува цело време. Талат Џафери ги води седниците на малте на силнички начин. Индијански начин. Вчера те покани на ферка, тој во канцеларија, ти го замоли да излезете надвор. Сите, секој со види. Не се сретнавте некаде значи, по ходниците. Мојата реакција вчера према Џафери. Значи не може Талат да се обидува да воспостави ред за некои работи што он ги прави нонстоп. Ако дофрлаш, ќе ти дофрлаат. Ако си ти председател на собрание, не можеш кога ќе ти текне да ме исклучиш и ти да збориш. Тој се однесува како на детето со топката. Збори, ќе ви го земам, ќе ти дам контрареплика, а не са, он ќе ти држи предавање од 20 минути и ти после немаш начин да му вратиш. Добро, ама кој тој однос кон државата од место, и кон функцијата? Е па токму тоа се обидам пресвен. Значи нема лепило. Нема лепило. Значи тој Иван ше го збори. Јас не цели 2 години. Првите неколку излегувања, материјали, се спремаш, читаш, истражуваш, користиш асистенти. Материјата ти е, и ти се случува тоа еднаш, два пати, пет пати и сваќаш дека џабе губиш време. Дека прво немаш потреба. А после тоа, да бидам искрен, губиш и мотив за тоа што ти е стварно... Немаш такова. Овдека... Ти избориш, тој ти излегува и ти избори за Љупчо и за Бранко. Еве, истото се случуваше и овие денови. Ако приметивте, за прв пат, од кога го сменија уставот со Преспански, за прв пат, овие 3-4 дена, не ја користа Северна. Нити еден од претениците на СДСБ. Нити еден. Види ако како народ. Значи, почнаа нашиве колеги да излегуваат со дел кореографија на како се вика на говорница, и излезе оној од кај да беше со европското знаме. Да ти кажам нешто. И мислиш дека луѓето од Европа ти ќе го видат дека излезе со европското знаме. Они готово тука, не знам што, мислам. Види, јас точно депутатни работи. Ковачевски тука, Ковачевски тука сонцето од Кутлеш да го истетовира, нема да му верува никој дека човекот ама види, прво застапува други ставови од овие. Огромна непочит. Ние ги бираме. Поценување. Седнал, чита книга. Седнал, чита книга. Клучиот. А се разговарува со собрание за една од најтешките, најмачните, најболните теми у собрание. И кога после ќе кажеме дека си идиоти, даде? Ние сме тие што навредуваме. Не. Извини. Работите треба да се кажат. Почита е двора сочнулица. Работите мора да се основат со вистинското име. Почитувам. Ако не ме почитуваш, значи бриши слово. Ама што фајде имаме ако во ракавици зборуваме? Што фајде? Кој е добро ни носи ако сега не знам. Не, и кога се обидувате да зборувате нормално фино. Не можете тоа да го направите затоа што имате реакција. Од другата страна, реакција односно провокација, другата страна е просторове тера да им кажете нешто повеќе. Мислам, ме разбирате? Да, ве разбирам. Тоа е таму сериозна работа, мислам, јас
Еве ја понекогаш им се восхитувам на колегите кои на воздржаност, кои покажуваат екстремна воздржаност кога станува збор за некој работа. Да го поздравиме сите Антонио Милошовски. Мислам на вистина некој работа. Професор доктор на меѓутоа овде кај ке се ратам Игор збор, Игор што кажуваше. Се дискутира за нешто што не постои. Да, точно, точно, парадоксално. Преска дојде за клучот. Знаете како и ние добивме преку јавноста, преку обшествените мрежи пред некој ден еден документ, протоколот на бугарски јазик. И ја го добив, ја ќе можам да еве сега ќе кажам на јавноста. Мислам дека тој документ е пратен од пресеот во јавноста и е доставен во јавноста преку не знам кои се БГНС или тие некои линии, меѓутоа тој документ мислам дека не е оригинал, дека тоа е фалсификат документ. Ја мислам дека е обична патка. И дека е патка со која требаше да се испита реакцијата на граѓаните, како ќе реагира јавноста. Мислам дека она што ќе се случи за ден 2 3 5 кога ќе го потпишуваат вистинскиот протокол во Софија, мислам дека ќе биде многу полошо од тоа што имаше прилика македонската јавност да го види во тој документ, а ние расправаме за тој документ. Сега не знам како да ви објаснам, значи да абсурдноста на сето она што се случува. Вие расправате за тој документ, а вашите колеги од спротива тврдат дека тој не постои, дека го нема. И сега денеш ќе се појави за некој ден. Иронијата не голема е. Вие хронологијата на станите. Вие ме прашувате како функционира собраните, како мислам, како е еве како функционира. Па вака како што кажувате како пилјара некој. Јас го не се лажам на почеток на месецов пред 2-2 пол недели Бујар беше тој што на не знам на која телевизија гостуваше и кажа дека следниот ден ќе го објави. И еве 2 пол недели помина, не го објави. Пред сите оние лажги за мали деца има, нема, ваков е, таков е. Аве Игор, не можеме да збориме за нешто што го немаме. А го објавиле, а види, не го објавиле, позицијата на Бугарија ја знаеме. Така е. Имало ли протокол, немало ли протокол, договорот постои во рамката и механизмите за вето преку тој договор постојат. Така? Така е. Овој протокол може да е најфиниот на свет. Дури и сега да решат да го објават, може да направат една најпосна верзија, бидејќи ќе следат и други протоколи. И ние еднаш кога ќе се обврземе, кога ќе подпишеме дека протоколите ќе ни важат понатака во животот, наредниот може да е најкатаклизмичен и да каже нешто, извините, собрание 68. Друг е проблемот. Суштината е битна. Ние не треба да разговараме за протокол. По кој критериум, по кое барање, која држава која до сега отпочнала преговори, подпишувала протокол со било кој? Не само тоа, која држава... Еве, Албанија потпишува ли протокол? Еве, денеска... Во која држава е главна тема јазикот... Сретјене, честите и све. Зашто зборуваме ние? Кој тоа го направил? Јазикот бил чист. Јас седам, гледам, се чудам, не, али, се крстам со лева рака. Се чудите, ја не дам, предоставам, знаете дека македонскиот јазик е кодифициран и... 74-та година, 45-та кодифициран, 77-та во Обединетите нации, дека Советот за Европа 39 држави во званична употреба. Сега ние нешто 50 години што е факт, го презентираме на Господ. Нешто што е, знаете како, нешто што е постои, што е, јас искрено например, сум завршил основно училиште и образование во Македонија на македонски јазик, без обзира што мајчин јазик е српски. Ти не си знаел дека не е тоа. Да, да, да. Мислам, не знам како да кажам. И сето тоа од денаш, од званично потврдена работа, го проблематизирате. Зошто го проблематизирате? Предпоставувам само вие знаете, затоа што последиците од тоа проблематизирање ќе бидат и во Обединените нации и во Советот за Европа во подоцнежниот временски период. Не само тоа е проблемот, Иван. Значи тоа е проблемот на аматерскиот пристап. Кога сега аматерски да се занимавате со некои работи, нормално да ќе навлезете во грешки. Види, проблеми кога немаш за што да се патиш, па сега, нели, си измислуваш приказ, не, и го заштитив јазикот. Тоа е како јас да кажам, еј, успеав да ја задржам бојата на кошулата да е зелена, тоа е го, и ако е таа зелена каква што е. Но не е проблемот тоа. Суштината, види. Не, сосема спротивно. Сосема спротивно, нема врска. Ти проблематизираш, не штитиш. Така е, така е. Ти го проблематизираш јазикот, не го штитиш. Нешто што не е проблем, го правиш да биде проблем. И не е изненадова изјавата на овој, како се кажа, на бугарските политички, кога така Грција, ако пристанете со Грција, го промените името, со нас ке пристанете да го промените јазикот. До пред 5-6-7 години, значи, на официални посети сме иделе, работни групи на многу ниво со Бугарија.
Никој никогаш за ништо. Абе, без разлика на кое ниво. Види се, да бидеме докрај темелни, никогаш допред година дена не се спомнуваше ни бугари во устав, ни загрозување на малцински права и така. Тоа се некои нови работи кои што си ги измислија сега за да го пикнат под тепих, да го заскријат редефинирањето на историјата. Си викаш, идам на уште. Патем на таа тема, Бојко Борисов денес го поздрави гласањето во Македонскиот парламент, се пофали дека тоа е дел од процесот кој што го започнале со неговиот побратим Заев во 2017 година. На тоа не остана должен ни Нобеловецот од Муртино, кој што кажа му благодарам на Бојко, нели, на нему својствен начин. Тоа ме подсеќа на она српска поговорка, чему се паметан стиди, будала се хвали. Како, нели, се поноси. Коренот на сиве проблеми, кои што се формално правно зборувам. Бугарија, овие ставови ги има 150 години, со мала пауза во период на Георги Димитров. Но формално правно, документот кој што нив им возможува да ни прават се што ни прават, се вика договор за добро соседство. Многу луѓе викаат, е, и да не подпишевме договор, тие ќе најде начин. Извини, не е така лесно да се најде начин. Ако ти им ставиш параф на договор за заедничка историја, и тој договор денеска е цитиран во преговарачката рамка. Не, ние кокетиравме многу. Власта кокетираше со историскиот ревизионизм. Мислам, јас неколку пати сум се обидел да разговарам со многу луѓе таму и сум рекол, историскиот ревизионизм кој го враќате во игра, ќе ви дојде до глава. Бегајте од историски ревизионизм, затоа што историскиот ревизионизм ќе урни со државата. Али Никола Димитров не те почул тогаш, сигурно? Иако денес тоа е, нели, рековален стенд. Да, се осестил, се осестил. Аха, чим фотелјата се тргне, одма се осестуваат некако. Не, знаете како, мене е многу драго да разговарам за овој работи, знаете зашто? Затоа што, кога се споменува фотелја, затоа што можеше да биде променета фотелјата за сериозни материјални погодности, па не беше променета. Да, Иван Цимал сигурно понуди не. Па не, затоа ви зборам, затоа зборам, затоа така отворено зборам. Јас ке си земам слобода сега да те прашам нешто. Ти не знаеш дека јас знам, но јас знам. Кога се гласаше за промена на името, каква понуда доби ти од власта? Извини, не сме договорени за ништо од ова, но просто знам и како си го поднел тоа. Знаете како, проблемот станува абсурден и прашањето станува абсурдно сега ќе кажам зошто. Затоа што ме обвинуваат за Србија, за ме обвинуваат за Русија, ме обвинуваат за се што може да ме обвинуваат. Не бањаци. А овамо, да, на страната, мислам, окей, не е спорно. Меѓутоа, знаете како, железни опинци исцепа да ме префрлат на таа страна. И сега, ако сум такав, дестабилизатор од Србија, па дестабилизатор од Русија, зошто железни опинци цепа да ме префрлат на друга страна? Помеѓу друго, тоа и со материјални принадлежности. Ајде некој одговорат. И многу пати сум рекол, ќе повторам. Не се извалкав и заради тоа што не се извалкав, можам каде што сакам и каде што ќе стигнам да им кажам што сакам. И помеѓу другото, денеска тоа и го направив, затоа што кога преминав во коалиција со ВМРО пред повеќе години, може би тортурата што ја поминав е поголема од ова која се случуваше за гласањето на Преспанскиот договор. Си отишол со бугари, со спредавник, ми пеа бугарски песни и така натаму и така натаму. Мислам, овие луѓе кои што денес историјата им ја даваат, значи, на Бугарија на тацна. Значи, јас денеска и овие изгледани чувствам толкова сатисфакција кај себе, не се радувам. Да, де, толка, тоа е пирова победа. Пирова победа, толкова сатисфакција во себе кои ги гледам онака како се препелкаат и ја прифати улогата да странат бугарски администратори во современа Република Македонија. Да ја вратат историјата од пред 81 година кога на вистина бугарскиот фашистичкиот окупатор ги зазеде своите позиции во Македонија. Имам искуство, не знам како да кажам, искуство, мојот дедо има завршено во бугарски логор. Моето семејство, целокупното материјално богатство што го има го плаќа на бугарски администратор во Куманово за да го извади од логор и не успела. Нашето богатство е одлеано, семејно богатство е одлеано кај бугарските администратори.
кој има право сега на мене да ми каже било што за тоа, па јас, ако ништо друго, барем имам елементарно историско паметија за она што се случувало. Може би е погрешно, меѓутоа такво е какво што е. И сега со кого ќе разговараме ние? Со тие? И јас им реков денеска, јас сега ќе повторам пред македонската јавност да чуе. Нема да дозволам никој да ми се обрати без прво да ме изрецитира, јас сум мало бугарче. Ниту еден од Социјалдемократскиот сојуз нема да може да ми се обрати, прво ќе рецитира, јас сум мало бугарче, па дури тогаш ќе разговараме. Имам бугарски пријатели, ме разбирате? Нема проблем со бугарите. И, да, да, имаме сите. Имам, немам никаков проблем. Јануш... сериозни, да, да, сериозни врски дури имам во Бугарија. Ма нема што да се лутиме ние на бугарите. Бугарите се... си ја тераат нивната приказна. Јас се лутам на моите кои што ме продаваат. Ако Македонија како држава смета дека ќе излезе на крај со дипломатијата на Бугарија која била царска, луѓето се уште не можат да разберат што предикатот царски што значи за историјата на една држава и за сите она што носи тоа таа држава со себе. Ние сакаме и ние мислиме дека ќе ја превариме дипломатијата на царска Бугарија, некогаш која била царска Бугарија, денешна Бугарија. Па ние мислам дека навистина ова се тоталнија материја ако сметаат дека било што тоа може да направат. Јас не мислам дека сметаат, Иван. Затоа беше потребно, затоа беше потребно. Она што е главен недостаток во процесот. Сите да знаеме, претениците да бидат информирани, да се држи опозицијата во текстот на станите, за да може да се излезе со навистина бруталните барања на Бугарија. Меѓутоа, знаете како они одлучија сами? Без да преговарат, се да прифатат. Бугарите би рекле тъпи, но упорити. И во па суштина... Се, па на ниви ме одговараше таквиот пристап, па најдовме ние неспособни да, бе, да. И неадекватни луѓе кои подлегнуваат на притисок со јуцини, ќе ги тераме со овие луѓе работи, ќе се завршиме работа со овие. Кога го спомна Бојко да Борисов... беше, да? Пристапот друг. Да беше опозицијата вклучена, да беше македонската јавност вклучена во процесот, сигурен сум дека резултатите немаше да бидат. Да, ама ние на крај се испаднавме како збунети, како што, нели, ова ми е, не знам, прво оделение во политика, да познаваш бар минимум историја, за да не кажеш во 2020 дека си збунет и изгрозен од позициите на бугарската држава, преку декларацијата од 2019, преку меморандумот од 2020, и да кажеш, а тоа, еве, мене ми го кажал пратеник на СДСМ по дебати, Павле Богоевски конкретно. Вика, кога го подпишавме договор од 2017, не постоја меморандумот и декларацијата. Ти бака огледаш, викаш, не ти се верува што слушаш. Јас што ти кажам од преска? Павле, што има образование на политика? Ама добро, Ферин Мухич. Ферин Мухич исто испадна човек кој што се шокираше и се збуни од се што Ферин се Мухич читаат. Не знам како да. Ферин Мухич Ферин чита. Чита. Јануш, Ферин Мухич да, друго нешто Ферин Мухич застапува една политика, а после гласа на друг начин. Значи, бев сведок на неговата трансформација. Од кои причини не знам. Се зборуваше многу за некои работи, да не овде кај спекулирам во јавноста. Овај навистина сум долго време навистина немам сериозни информации за некои работи. Мислам просто да не верувате некои луѓе колку лесно преку ноќи се трансформира од една со една реторика настапува во јавноста, а со друга реторика во пракса. И затоа им порачувам на граните. Не ги гледате и не ги слушате што зборуваат. Гледате ги што работат. А како како би ги оцениле оние механизми за малтен утреден креирање на едно тоталитарно општество во Македонија, тие механизми за контрола на говор на омраза, не зборувам се само за ревизија на историски учебници, нели тоа веќе сме им го дали на Ангро. Но сега бугарското МНР реагираше пред неколку дена за вокабуларот кој што бил користен на протестите против францускиот предлог и за транспарентите кои што таму биле носени. Бугарското МНР упати нота писмена до македонското МНР за тоа како протестите изгледале. Предходно Андреј Ковачев, европратеникот од Бугарија, го шамараше Стево Пендаровски за неговиот пост за браќа Миладиновци. А Джамбаски објави... А, точно, Джамбаски вика Охрид е бугарски град, Каракачанов се слика со Сан Стефанска Бугарија, во која што е цела Македонија, нашите најпаметни, најмудри... Не смееше никоја да каже. Кјута, да не сме го нарушиле процесот. И не само да не сме го нарушиле процесот, го кријат од вас, народни пратеници, како се одвива тој процес и на крај идаме со турнати гаки доле и викаат ова е најдоброто што го имаме. Па што ти викам пред малку дека не преговараме, идат им даваат, нашите викаат да добро.
Кој преговори? Ние ли две червени сега добиваме? Па мислам дека не добиваме ни две червени. Една. И се возиме со оние флоскули како чист бил јазикот, билатералните прашања не биле дел, а се се. Ама види, тоа ги помина, па ова не ти е дежаву ова работа. Па апсолутно да. Па ја се не знам, минимум не знам, веројатно Иван и сите останати не знам по 10, 20, 50 дебати и емисии кои што се убедуваме за преспанскиот договор, така? Која беше реакцијата на Ципрас неколку часа после говорот на председателката на Европската комисија? Тоа беше твит, многу луѓе тврдеа не постои таков твит, нема таков твит, да, постои, има. Јас им го пуштив на 15 луѓе, на грчки е напишан, меѓутоа со обичен превод ќе видите дека Ципрас вели: никаде во преспански договор не признавме македонска нација. Признавме само државјанство, македонско коса црта граѓанин на С Македонија, што значи ова македонско што ви го даваме пред косата црта се однесува на правниот субјект после косата црта. Во смисол како македонец од Македонија, Охајо. Ти не си македонец од Пела, од Битола, од Велес, од Костур. Не, ти си македонец од Охајо. Ама Богдан, имаше екзактна изјава на Министерството за надворешни работи на Грција, која вели да не се надевате дека како македонци ќе влезете во Европската унија. Што повеќе тоа треба? Кој, што треба да ти каже некој? Треба твитови, преку твитови треба некој да ти зборува или треба ти зборува преку соодветно сообщение на надрежен држави работи. И тогаш се објаснувавме по дебатни емисии, го покажувавме договорот и викавме читајте бе што пише, не убедуваа дека ние не знаеме да читаме, дека лошо читаме. Договор. И сега, после 5 години, 6, ги правиме истите муавети и истите грешки. Затоа викам, не преговараат. Идат, окей, взимаат, се враќаат, се прифаќаат. Нема преговори. Па не е можно, најлошиот преговарач некаде да испреговара какво нешто. Не, никој да не преговара, па по добри услови ќе имаме. Па веројатно незгодно ќе им бидат да побараат се така наеднаш, па ќе бидат малце поограничени. Еве, сакам ти како етнички македонец да не го ставам Иван во чурок ситуација, направиме една споредба во односот на Србија и Бугарија кон Македонија. Зошто? Бидејќи со Србија немаме договор за добрососедство. Имаме боли односи. Него со Бугарија, кога ќе имаме договор со добрососедско. И се ова се факти, ова не да набиваме за едни или за други. Малце нашалано, јас им замерувам се на Србите за една друга работа. Што ќе никој не зема сериозно и на заебанција не третираат. Ради сите овие ствари што дозволивме да се случат. И тоа не само од Србија, од сите останати. Кај сакаш и со кого сакаш ви се. Ти си потпишал ли договор за добрососедство со твоите комши? Кај што живееш? Значи тоа е една друга небулоза и тоа не се случува само во однос на Бугарија. Значи тоа го гледам се повеќе и ки сите албански партии. Се повеќе. Истото ни случи со Бугарија. Значи кога треба нешто да се биде во корист на другата страна, тогаш имаме добрососедски договор, тогаш имаме заедничка država, тогаш треба сите заедно да живееме. Кога нешто тогаш треба не чека европска да се има, млеко да и... се даде солидарност, да се даде поддршка, пошто сме заедно или сме соседи, тогаш веќе имаме ношу грб. Пре ние вчера имавме ситуација у парламент, кај шо се проба вештачки да се искрира, еве така да се изразам, етничко недоразбирање. Пази, небулоза. Се обидуваат да ја спинуваат професорката Силјановска. Мислам, колку треба да си ретарт у главата за тоа да го направиш? Не само тоа, во тешка дефанзива и сега, нели, се пакеш за... Ама зошто, шо ги бранат СДСБ? Кого го бранат? Не разбирам. Па што не беа сигурни да не некој измрда од таму пова да не пројде да се освести? Професорката вчера сведочеше тука и дека беше вознемирена од лица со пиштоли, ви се шетале по собрание таму. Види, тоа не сакаме да го збориме. Тоа не е ни со зборење. Значи, минеш 5 контроли дека доеш до собрание и внатре 10 пати те скенираат. И плюс ти се мота лица со пиштоли. Уште вермахтот да прошета тука и да е... Сите што били у собрание знаат кај е пленарна сала, знаат кај е бифе. Значи, тоа, се колку имам? 10 метри? 20 метри? 20 метри. Толку. Таму имаше минимум по 15-20 луѓе наоружени. Нит ги знаеш кој се, нит ги знаеш шо се.
Иван, како ти, каков совет би дал на нова власт, нормално не бидејќи со трупови не вреди да се разговара, но генерално ние ова власт заврши, значи, знаете, како, знаете, ние сега имаме проблем, државен проблем имаме. Ние немаме власт веќе. Не само значи, што немаме ова... власт, имаме голем проблем натре, но... Да, политички ќе ви објаснам, што се да не и вие да не ме јавно се не стати погрешно. Да научам нешто. Ние денеска ова власт денеска заврши. Они можат да бидат на власт, меѓутоа се тоа што понатаму ќе биде власт, очигледно дека не да нема да има поддршка од граѓаните, туку ја изгуби целокупната поддршка од граѓаните. Удолницата е фатена, сега е само... Владата е делегитимирана од граѓаните до последен, значи, до последен ниво. Кога ќе излезе протоколот, веројатно тие 75 ќе станат 95%. Ја денеска и напиша тоа. Гарантираме, што се вика, од напред конвертиран потез, дека кога ќе биде објавен протоколот, кога македонската јавност ќе види протоколот, тој број, таа бројка ќе нарасне до 90%. Значи, они ќе се одржуваат на власт, купи уште некој месец-два за она што ќе се случува и оваа власт ќе замени во историјата. А за сите проблеми кои што се случуваат, тоа е една шема на оправдување. Било каков проблем да имаме, тоа е светски проблем, нели? Економска криза, во цел свет била економска криза. Криза, високи цени на горивата во цел свет. Вакцини немаме, немало во цел свет. На 50 километри од тука се наоѓа Република Србија. Република Србија која што во изминативе години, што по своја воља, што ради случувањето од 99-та година, е позиционирана како што е позиционирана. Меѓутоа, еве јас ќе ви кажам како јас гледам на политичките случувања таму и на поставеността на Србија во однос на светот. Јас зборувам како наш прв комшија и да не звучи глупаво, но ако они можат, би можели и ние. Доаѓа Емануел Макрон во Србија пред пар години. Две минути зборува на српски јазик. Доаѓа председателот на Кина, веројатно најмокниот човек на планетата Земја. Зборам по ингеренциите кои што ги има. Во Србија. На Вучич му се смеја, седел пред Трамп на фотеља, ама седел пред Трамп и разговарал со него. Значи, Вучич може да одржува односи и со Трамп, и со Путин, и со Макрон, и со Кси Џинпинг. Може да ни понуди вакцини кога ни треба, може да ни понуди жито кога ни треба. И брашно, и зетинче. И масло. А ние ќе викаме: еј, светска криза е, затоа немаме ова, затоа немаме она. И немаме друга солуција, освен една. И кога немаш друга солуција, освен една, тогаш, како што кажавте преска, зборувајки за дуи, гаките се доле. Зошто толкава дискрепанца, мислам, колкава е разликата меѓу овие луѓе, да, делегитимирани, но какви такви некои ги гласал, Ковачевски, но другите. И споредбено со комшиите на 50 километри од нас. Не знам што ви кажам, граѓаните знаат, гледаат. Она што... Сега ја не да не се во дека да не глумам недоведности, да не глумам дека не знам некој работи. На состанокот во Брисел на представниците на Западен Балкан, ова зашто вие зборувате било една од темите. Од каде знам? Пап, знам затоа што, например, на состанокот, помеѓу другото, присуствал председателот Додик. И помеѓу другото, кога бев кај него посета, ми кажа. Значи, на таа тема на која се разговарало ова, зашто вие зборувате, ставот на македонската делегација, прераскажен, во кратки црти, би бил: Србија ќе ни даде. Штурецот и мравката, нели? Така испаѓа. Не е спорно Србија дека ќе даде, најверојатно ќе даде, мислам, со оглед на пристапот на во регионалната политика кога станува збор за Александар Вучич и сегашното раководство на Србија, од позиции на она што се гради како отворен Балкан и од позиции на она што на некој начин значи и враќање на позициите на Србија во регионот како што некогаш беа. Да се разбереме, Србија централна балканска држава е едно од најмоќните балкански држави, му се допаѓало тоа на некого или не. На Србија има потреба да ги одржува отворен Балкан, пред се заради добрите меѓурегионални односи, заради стабилизација на политичките прилики на Косово и Метохија, односно преку добрите односи со Албанија да стимулира стабилност. И мислам дека тука Србија ќе се однесува мошне конструктивно, затоа што
и интерес на Србија во овој момент, и мислам дека интерес на големите сили во овој момент е да се сочува мирот и стабилноста во регионот. Што не сум сигурен дека не постојат сили кои не посакуваат спротив. Подпишавте денеска изјави. Само уште една работа. Да не забораваме дека до пред неколку години не беше и кај нас така. Да, видите вака, изгубени се. Сега да отвориме една непопуларна тема, меѓутоа Игор бил генерален секретар на ВМРО, мислам, знаете како? Вучич зборувал со хвалоспеви за чи ние овде кај јас ја посу долго време, јас знам, значи 2-3 сати ноќи не беше никој проблем да се јави да се каже докаде е тоа работа, зошто не е завршена, кога ќе биде. Чувството дека некој работи за државата, за да функционира системот, повеќе гледам дека не постои, дека такво нешто не се случува. Види, секој објективен може да најде милион мани, но секојаш ќе има милион и една позитивни аспекти. Со еден пријател кој ше надвор од политикава, никад не бил тоа што политика, века, каква е перцепцијата и кој обичниот човек? Дали било ВМРО со еден, со друг, со трет, небитно кој е ВМРО. Секогаш, кога ВМРО било на власт, се градело. Дали при тоа се крадело или не се крадело, тоа да. Е друга тема. Е перцепција и работа на принцип, објективни судски органи, кој што не се оди такви. Државниот буджет. Ево, Јануш, кажи ми... И вака вика, дали било плаошник? Кој темел е фрлен во последниве 5 години? Дали бил плаошник? Еден темел, нешто да е почнато. Не знам што се било тогаш. Дали биле сите... Можеме да спориме, дали ова требало и дали било окей или требало нешто друго. Дали бароков е окей или требало модерно да биде. Но сме знаеле кај се потрошили пари. Модерно, би, биле да. Многу, многу биле. Требало помалку, некој украл, некој одговар. Новика, у време на СДС, Б. Ние 5 години зборуваме за идентитетски политики, значи, и прашање и значи, нешто дилеми. Државно се распродавало, никогаш ништо не се изградило и никогаш никој не знае каја дали буджетите. Е, овие 5-6 години веќе со Бугариве имаме најголеми буджети во историја на држава. Да, над 4 милиарди 300, 400. И дури ми е срам кога ги слушам кога некој ќе излезе од нив или кога сме негде на дебата или во собрание, а со Иван изградиле, не знам, 100.000 километри, 400.000 километри. Мислам, ми е срам да ги слушам. Луис Карол тоа го опиша во својата книга Алиса во земјата на чудата. Никој не знае кај се. Ги прашуваш вака, покажи ми, еве, пауза се прави у дебати, еве, слика една излези пред јавността. 800 километри автопат. Да видиме нешто. Не знам, слушам се фалат по кај се ти инвестиции, зошто никој не ги види? Вајда, ако донесам некоја инвестиција, ќе отидам таму, ќе сечам лента и ќе речам, народ, е, ова, ја го направив. Види, и тука ќе дојдат, не без разлика дали се 20, 30, 50 или 500 луѓе, ќе сакаш да се пофалиш, така? Да ти кажам нешто. Еднаш, ако пройде лагата, некако би разбрал, иако ако таа лага ја кажува, пример, некој како Заев, не би не проштувал ни еднаш ако пройде. Но ако втор пат излезе човекот и ти каже, ги покани в Google и Facebook да отворат свои представништва во Македонија, бидејќи, не знам, Швейцарија ги доначува толку, ние ќе ги доначиме помалку, 30 милиарди има на годишно ниво, тоа за нас ке се 900 милиони, ќе направиме формула 1 пат. Чекай, тај мал, молим. Чекай, викаш. Дешко. Он може да стварно пуштил некој мејл на таму инфо, Facebook пуштил мејл на Бојко Борисов, Google. Здраво, љубави, повели што сакаш. Тоа е мејлот кој што го пуштил. Сега, тоа е како да ти кажеш, са ја и ти да седнеме, не знам, што не у Македонија бренд, Starbucks. Така, ајде пуштиме мејл на Starbucks дека ајде, сакаме тука да дојде. Како ни нигериски милиардери што ти се обраќаат во мејл и ти викаат, е, тука што добивте 100 милиони. Да, Иван, крај ли ова за СДСМ ваква како што ја знаеме? Мојата перцепција и моето разбирање за политиката и моето познавање на македонското општество во целина, кажува дека СДСМ ја очекувам ова е страшен, односно сериозен пат во бројот на гласовите. Сега се тие како оние луѓе во бункерот на Хитлер, кои последни дознаваат дека работата е врвка? Знаете како? Во Кумано, каде што е бункерот, нели? Бункерот е... Така е. Прво е освоен од внатрешните сили, мислам на градоначалникот на Кумано, од една страна, а друга страна е растурен од надворешните сили. Така да во Кумано не среднав човек кој е за ова... Така не речем, француски предлог.
Нема никаде ни по улиците, значи, јас гледам анкетите јас сум, постојано. Е, кајам, тие што ме знаат, знаат дека су мощно комуникативен и нон-стопно со луѓе. Ја несретнав човек во Кумано кој е за овој, како не рече, француски предлог. Несретнав еден. Дури од СДСМ. Хајде да не кажам не секојдневно, али нон-стоп сме заедно, се гледаме, пиеме кафе, разговараме. Ја несретнав таков човек. И ако бункерот е Кумано, ако во Кумано ој бункерот е растурен, не можам да не бидам сигурен дека два пати полоша име состојбата во другите македонски градови, Битола, Охрид, Велес, било каде. Велес не постоја. Демократијата е погазена, државата е клекната, скоро падната. Има ли нешто што периодов, Игор, не им го кажа на твоите гласачи, на твоите луѓе, на твоите пријатели, на твојот народ, на сите сограѓани, а сакаше да им го кажеш, бидејќи во парламент беше тензично, нели? Кога Дарко Каевски е крши тебе, други пориви и инстинкти се јавуваат биолошки на страна од разумот. Тензијата всушност се создаваше бидејќи генералниот впечаток, барем мој личен е, од се ова што го видов изминатите денови, дека они не се ни свесни што прават. И нели човековата природа, нормалниот човек, ако не си нешто свесен, ако не знаеш, значи разговараш со некого, ако не поише барем го слушаш што има да ти каже и се обидуваш да, нели, изанализираш, да размислиш во основа на тоа што си го слушнали, да видиш колешката, дали си, нели, стварно е тоа така или не е така. Колешката Калевска Ванчева денес рече сакала да гради мостови. Не стоматолошки. Ја не знам се искрено. Јас видов и преска една стварно работа која што вака ми се згнаси. Ги видов оние не знам кој е вистински термин да го употребам, пошто немам уречникот толку лош збор, а веруј ми, не знаеш колку можам да видам вулгарен. Оние Санела и Зекир, значи бараат извинување од и некој ги навредил. Чеки малце, па ние сме 120 внатре. Па што не излегува на говорница на реплика ако некој ги навредил? Осетливи се како бугари, бидејќи значи бугарите периодов исто. Еве мене представки ми прати, јас сум во регија. Ти сме сега тука така. Да. Разговараме. Ако те навредам, кажи ми одма, немој да ми кажеш после 5 сати на Твитер. Еве сакам да ги навредам Санела и Зекир без да чисто ве навредувам, да знаете. Нека си пуштат представка и значи аман. Каква значи, беше колсона, некој ја снимал градите на не знам кого, мислам. Ми се повраќа од. Има еден филм, се вика Идиократија, и на моменти нашата реалност ми заликува на сцени од филмот Идиократија, каде што тотални идиоти, но медицински идиоти, не колоквијално кажани, Иван сигурно се нашол многу почесто у таа ситуација од мене, пошто е многу полудо таму, седиш у 2 сати са бајле и сам на себе си викаш, идиоте, шо правиме? Си се покаял ли некој па што одбра политика во живот? Политика не, но пратеник мислам дека... Не, академски праше поставаш, извини што морам да... Ако. Чи кога посеш академско праше, па тоа пратеници. Кои пратеници, бе? Драги пријатели, кои пратеници, бе? Земи го списокот, погледни ги. Викни ги на интервју. Не, јас немам ништо што си кажам. Не, се извинувам. Викни ги да ги чуеш што размислуваат. Види ги на меѓу другото да видиш дали зборуваат, дали знаат да зборуваат воопшто. Мислам, вие кога ја прашате кој што академски, дали разговарате, дали од, мислам, ќе ве замолам, мислам. Види. Тоа треба табу, тоа табу од пратениците да се скине. Не сме до ниво да со вили и мотки вие внатре во собрание решавате нешта. Ние не можеме ни со зборови да решиме какви мили и мотки. Добра, ама кога имаш која те чуе. Кога имаш која те чуе и која разбира нешто. Да, така е. Дека нема ништо. Но дрво да збориш. Што се претвара општеството? Богдан, што се претвара општеството? За тоа збориме. Ако претениците се такви, какво е од другото? Бидејќи тоа е зачаран круг. Дали се луѓето покивни бидејќи собранието е такво или собранието е такво бидејќи луѓето се меѓу себе? Не, мислам дека не ја гледа така на тој начин поврзаност. Види,
Од преска почеток на мисијата го спомнатува, нели има некое ткиво што ќе залепи, што ќе се најде нешто. И затоа ти реков, нема. Зошто нема? Тоа е главното прашање, суштината. Главното прашање е како да има. И затоа уште на почеток на мисијата ти реков, СДСБ се у сериозна криза. Сериозна криза. И не го гледај сега само ова. Пак Таче, која бил Таче у СДСБ? Па Таче има пред да стане заменик министер, не знам, 100 слики поише со ВМРовци него со СДС. Некој го видов човекот како ги дига раците, така? Како да е неток му во моментот. Не знам. Значи, Заев ке зафали на моменти, мајко му стара. Види, може би, еве, како член на ВМРО-ДПМНЕ, како ВМРовец, кога сум гледал известни ликови минатите години, дали било во собрание, дали на други позиции од СДСМ, без разлика што не сум се согласувал со стоите. Некои може ми били антипатични, небитно. Но сепак, не сум можел да спорам интелектуален капацитет. Се разбира, бидејќи ти не спориш боја, не го спориш ставови. Така, ако некој е паметен од другата страна, е паметен од другата страна и водиш дебата. Меѓутоа, кога имаш некој и макаш што ти прави... Еден класичен пример. Јас ти кажам дека со овој договор него не ни го признаваат јазикот и дека јазикот ќе ни стане диалект на бугарскиот. Аре. Ајбе. Аха, аха. Контрареплика. И сега знаеш како... Сестра ти е... Аха, курва. Немам сестра. Немам сестра. Што е брига мене ти што немам сестра? Сестра ти е курва. Не, Иван, или она... Ама да имаш, е ќе беш. Како, луѓе? Окей. Работите се какви што се. И не сега ќе правиме групна сеанса за сите што не гледаат, па да им дајме малце убави вести пред да си легнат, но сведоци сме дека е возможно и поинако. Така, дека може оваа земја и поинако да изгледа. Иван, делегитимирана е власта, апсолутно удолницата е фатена. Сметаш ли дека е возможно есен, рана есен, доста есен, да има превремени избори и да заврши ова хорор приказна? Едно сум сигурен и граѓаните на Македонија мислам дека мора да, не знам, ќе се потрудам да ги уверам дека сигурно ќе има воредни парламентарни избори. Не сум ванга да претпоставувам во кој временски период, меѓутоа сигурно ова власт нема да го дочека крајот на мандатот. Игор Трик прашање сега кажа за пратење би се подразмислил, но кај ќе го најдеш ти мотивот да продолжиш да се бориш во целата приказна? Бидејќи дека си мотивиран, но ќе те има ли во првите редови и во оваа прилика за која што Иван говори? Види, јас никогаш не сум одбил или би одбил некогаш талат, да. Буквално нешто што би требало да го направам. Јас секогаш сум, јас сум од дете во политиката, сум израснал со политиката, сум имал прилика да бидам на различни позиции, без разлика што македонската јавност успеала да ме малце повеќе, нели пошироко да ме запознае како генерален секретар на ВМРО и најголем дел од луѓето и тогаш ја креирале перцепцијата за мене. Јас имам и сериозно професионално CV што говорат дека знам и умеам како да ги менаджирам работите и да направам нешто со голем успех, така да не се плашам од работи, нормално кога би се ставил во... Джафери, ти се плаши, што е исто добра ставка. Во позиција на, нели, оному каде што би бил потребен и најкорисен. Така да, а дека имам... Види, може би ќе звучи глупо, но... Прашањето е да го простам. Како денеска... Имаш ли уште нерви, да се бави со овие нешто? Значи, ситуациите како денешната ми даваат многу повише мотив од било што друго. Предпоставувам и периодот, кај што стварно 10.000 луѓе на улица излегувале тотално без врска со, нели, партиска определба, етничка припадност, религиска припадност, луѓе излегувале на улица за вистината и за Македонија. Не дошло неднаш на протести, може да каже дека таму биле само донесени ВМРовците небањати од цела Македонија. Само тој што не бил или што не видел барем една снимка на
на телевизија. Или некој кој што е на креш курс за да стане пратеник од овие со... Па мислам дека ќе има проблеми за, и за тоа на наследните избори. За кастингот за пратеници. Генерално, сакам вака ви кажам на работа, ми беше кеф што го направивме овај муабет сега, иако муабетот не е најсјаен на свет, но мора за некој работа да се говори и јас сум застапник на тоа да се говори што поотворено, што поискрено. Ова емисија, кога сме ја осмислувале како треба да изгледа, една од клучните работи кои што јас сум сакал е на луѓе како вас да зборувам за се освен за политика. Бидејќи, верувам дека 3 сати може да зборуваме за се друго, освен за политика, тоа да биде интересно и допадливо за јавността, за жал времењата се такви, но сакам да ви кажам, ја задржувам, го задржувам правото да ве повикам. Во следна прилика ми беше кеф и чест што бевте вечерва тука, а некогаш во малце помирно допски времења да позборуваме и за Джокович Ноле или за Гемиджи и Велес. Иван Стојлковиќ, Игор Јанушев, нешто за крај што би кажале за добранек на луѓето кои што останале со нас оваа саботна вечер? Многу луѓе се сомневаат. Многу луѓе, барем по она што го слушам надвор, не се сигурни. Многу луѓе, како кажам, ја изгубиле вервата. Многу луѓе мислат дека не може ништо да се направи. Многу луѓе, немам ги фатила некој начин на патија. Не знам, мојата порака е дека вербата, дека работите може да се променат на подобро е доволен мотив и за нас, и за граѓаните на Македонија, мислам на целокупна Македонија, дека сепак на некој начин, ако се работи, и ако се работи сериозно, дека сепак може да се дојде до одредени резултати. Секогаш во животот било така и се што сум работел во животот на некој начин било успешно и сметам дека еве и на некој начин се обидувам да ги отргнам сомнежите кај граѓаните дека коалицијата за обнова за Македонија предводена од ВМРО на некој начин ќе попушти пред притисоците и уцените, пред се тоа што би можело да се случи во наредниот период, едноставно да веруваат дека и пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и на коалицијата за обнова за Македонија е гранитно цврста во овој момент и дека не постои елементарна предпоставка за сомнеж дека би можело да се случи било што што во овој момент би можело да ги доведе во сомнеж мотивите и одлучноста на тоа што ние одлучивме, сериозно начин... разговаравме за ова работа, сериозно се подготвиме за ова работа и ќе се обидеме до крај да ја спроведеме ова работа, да дојдеме до вореди парламентарни избори. А тогаш граѓаните на Македонија ќе имаат прилика конечно она што го зборуваат и она што го мислат да го покажат и тогаш ќе навистина ќе го видиме не само вистинското расположение на граѓаните, туку ќе го видиме и вистинскиот карактер на Македонија. На Македонија не мисла само на македонскиот народ, воопшто на сите граѓани на Македонија, државата, и тогаш би можеле да извлечеме претпоставки за сето она што би можело да се случува во идина кога станува Македонија. Македонија е едно преубаво место со сета своја разноликост. И луѓе кои што велат додека дишеме ќе се бориме. Игор, да не се повторувам со Сујан, само би додал неколку работи. Нормално со делот колегите се знаеме и долги години од претходно сме биле другари, со дел сме се запознале, но после овие 2 години, значи прво сме другари и пријатели, а после сме колеги, така да мислам дека нема сила која што може да го разнебити тоа единство кое што го имаме во пратеничката група. И од тука се и сите овие изјави и нели огромната увереност и на председателот Мицковски во однос на оние тврдења, односно кажувања во јавност во однос тоа дека нема теоретска шанса да се случи да поминат овие уставни измени. Да, дури на симболичен начин денес од тие изјави на нотар потврдивте дека да. И без разлика умре Паматуркиња не стана. И да, и без разлика што Калиша. Денешниот ден беше нели мачен и тежок и заврши и ке огромниот дел од луѓето во држава е примен со мачнина,
Еве, јас барам се сретнам со десетина другари по завршување на седницата денеска пред почеток на немисивајќи сите чувството на нели на наставно на тежина, на знаете она неубаво, неубаво чувство што го имаме сите ние, но приказката не завршува тука. Секогаш во животот е тркало, се врти, еднаш си доле, после тоа си горе и обратно, после дошт изгрева сонце, така да имаме многу, многу, многу за работа и сум убеден дека се она што сме го зборувале во изминатите неколку години, а дело одно сме имали да се... прилика да го погажеме на дело, дека повторно ќе имаме со многу поголеми успеси и дека повторно македонецот ќе биде горд на своите сограѓани, на своите пријатели, на своите другари нема, и пред се на својата држава. Ви благодарам уште еднаш од срце. И мене ми беше малце потешко на почетокот на емисијата, него сега, сега некако малце ми се смири душата, добро друштво сте и ви благодарам и се надевам дека истата енергија ја пренесовме и на гледачите. А вие го знаете рецептот, гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте собствени заклучоци со собствена глава и ќе се бориме додека дишеме. Се гледаме петок во 22:30. Добра ноќ, Македонија.